Од 1900 невработени од Виница, дури 1200 бараат работа, но молат Бога да не ја најдат. Имено толку во Агенцијата за вработување се пријавиле само за да користат здравствена заштита, но се изјасниле дека не сакаат вработување, па се запишани во графата на пасивни невработени. Истите претставуваат дури 63% од вкупниот број на невработени во општината. Вистински во оваа општина работно место бараат само 753 лица, од кои 303 се без образование, 127 со непотполно средно, 149 со средно, 13 со вишо, 53 со високо и двајца магистри. Од агенцијата констатираат дека од 2006 година па наваму бројот на невработени во Виница е во континуиран пад, а како причина ги наведуваат зголемување на економската активност на фирмите, самовработување, активни мерки за вработување, сезонско вработување и бришење од евиденцијата поради задоцнети пријавувања. Но жителите на Виница имаат свое образложение зошто бројот на невработени во општината постојано се намалува. Се се повише у странство. Младежот бегат повише таму, таму се на работа. Овде се многу ниски платите, затоа највише и бегат. Некој вика не сака да работи. Па не сака да работи за 9000, 10.000, не сака сигурно. Инаку, за период од јануари 2016 до мај 2017 година, бројот на активни баратели на работа се намалил за 150, а на пасивни се зголемил за 108.